Значи, денеска сме тука, овде на булеварот Александар Македонски, кој што е главен влез за градот Скопје од источната страна на градот Скопје, кај што доаѓаат огромен број на возила од населбите од Газивава кои што гравитираат према центарот и исто така од општината Рачиново, Илинден, Петровец, како и од средниот и источниот дел на Република Македонија, од Велес, од Куманово, од Штип и од другите градови. Така да во утринските часови на овој булевар се составаат огромни гужви. Со оглед на тоа што на еден потек има само две сообраќајни ленти, со неговото проширување ќе се реши овој сообраќаен метеж. Затоа во мојата изборна програма и во изборната програма на градоначалникот на општина Газивава, господинот Тони Трајковски, значи, ставено е проширување и реконструкција на булеварот Александар Македонски, значи овде од Агросервис или од петлјата на кај Агросервис, па се до средното училиште Асов Боро Петрушевски, во должина од 1 километар, при што при тоа реконструкција и проширување ќе се прошири од две на три сообраќајни ленти, а исто така ќе се направат пешачки и велосипедски патеки. Должината на овој потек кој што ќе го реконструираме и прошириме е 1 километар. Вредноста е некаде околу 80 до 100 милиони денари. И со тоа сметаме дека ќе се реши сообраќајниот метеж во утринските часови во овој дел на општина Газивава. Исто така би сакал да потенцирам дека на булеварот Александар Македонски, по мојата изборна програма, предвидена е исто така реконструкција, без проширување, со оглед на тоа што има три ленти, значи, од семафорите во автокоманда, па се до бензинската пумпа Мак Петрол, значи до излезот на градот Скопје, од едната и од другата страна. Со тоа ќе се добие поголема сигурност, поголема фреквентност, поголема проточност на возилата, а секако и поради помалите застанувања и подобра екологија за градот Скопје. Исто така, во мојата изборна програма предвидено е да се направи влез и излез, тоест склучка на делот на Киподром, меѓу Киподром и Инџиково, со што ќе се овозможи на тој дел од населението да не оди низ улицата Благоја Стевковски или ваму низ центарот на Ченто, туку директно да имаат влез и излез на главната сообраќајница. При тоа би сакал да кажам дека ќе имаме поддршка и од Советот на градот Скопје, исто така и од Советот на општина Газивава за реализацијата на овој многу значаен проект во овој дел на општина Газивава. Благодарам.